Почитувани, на наше огромно задоволство, по пауза од 4 години, кога се случи првиот велигденски концерт во соработка на ДМУ „Сергиј Михајлов“ и Ротари клубот од Штип. Поради оправдани причини, минатите 3 години бевме отсутни од сцената, со што да оваа 2023 година повторно на иницијатива наша и на Ротари клубот се веќе почнати припремите за овогодишниот велигденски концерт, кој е од огромно значење за нас, за нашите ученици, за нашите професори. Концертот од донаторски карактер, што има за цел да нашето училиште се на некој начин збогати со поголем дел на инструменти или некој дел од опремата која ни е потребна во овие простории. Благодарност од срце за целата организација, за поддршката која имаме од Ротари клубот, а пред се од нашите ученици и професори кои веќе макотрпно работат на овој проект. Ова е втор концерт кој го организираме и се надеваме дека ќе прерасне во традиција и за наредните години. Концертот од иницијатива на Ротари клуб го организираме со помош на УСАИД и Фондацијата за развој на локалната заедница Штип. И во овој момент сакам да ја искористам приликата на сите општествено одговорни компании да се вклучат во потпомагање на самиот проект, а собраните средства ќе бидат дуплирани од страна на клубот и членовите на клубот Ротари Штип. Претходниот концерт средствата успеавме да ги искористиме и да ги пренамениме за реновирање на неколку училници. Се надевам дека ќе има простор да ги погледнеме самите училници. Оваа година средствата ќе бидат наменети за искористување на музички инструменти кои ќе бидат користени од страна на учениците во ова училиште. Картите ќе бидат, можете да ги подигнете во самото музичко училиште, во Аџико маркетите и Сити Поинт во центарот на градот. За повеќе прашања ви стоиме на располагање кај вашите локални ротаријанци. Повелете на 24-ти, се гледаме во добра атмосфера и дружба. Програмата ќе се одвива од традиционални македонски народни песни, аранжирани од наши колеги и од мене, аранжирани за симфониски оркестар и за народен оркестар. Убаво ќе биде да не посетат сите граѓани, бидејќи фолклорот е добро нешто за да бидете сите присутни наши граѓани, бидејќи наше останува на нас Македонците да го негуваме и да ни дадете една голема поддршка, бидејќи голем дел од тие финансии ќе бидат наменети за традиционалните македонски народни инструменти, кои за понатаму во иднина наши идни и сегашни ученици ќе ги користат тие инструменти. Диригент на концертот ќе биде професор Тоше Митрев. Ученици ќе има вклучени од 70 до 100 ученика отприлика. Уште се дефинира последната бројка. Така ги поканувам сите љубители на традиционалната музика. Цената на билетите ќе изнесува 250 и 300 денари. Разликата е во тоа, во некој од приближноста на публиката до самата сцена. Ништо друго различно. И плюс ќе бидат поставени кутии за повеќе и повеќе донации, доколку некој милува да донира за повеќе и повеќе инструменти да можеме да набавиме.